Две нови улици ќе бидат изградени во Кочани со пари кои општината ги заштеди од кредитот од Светска банка. Се работи за три крака на улицата Карпошово во Стание и крак на локалната улица Аснов во Оризари, сите во вкупна должина од 496 метри. Од заемот од Светска банка земан пред две години, Кочани заштеди 5,4 милиони денари, а општината ќе кофинансира со 1,1 милион денари. Наша или обврска на стручните луѓе од локалната самоуправа да внимаваат на квалитетот, бидејќи се случуваме во последно време се градат улици кои што, за жал, после еден месец дена имаме стари улици, крпени и така натаму. Се надевам дека овој пат ќе имаме среќа со изведувачот и дека ќе се направи навистина улица со која ќе бидеме сите ние горди, вие како изведувачи, а ние како корисници. Изведувач на работите ќе биде фирма од Велес. Јас несомнено во тоа, ние со нашето досегашно искуство сме се докажале на други места, сигурен сум дека овдека исто така ќе се покажеме. Не се сомневам. Се планира изградбата на двете улици да се реализира во рок од два месеца, сметано од денот на потпишување на договорот. Инаку заемот во висина од 1 милион евра, општина Кочани го извади пред две години и со него беше реализиран проектот изградба на 10 улици во општина Кочани.